Сите законски рокови истекоа, ниту Обштина Чаир, ниту МВР и обвинителството не го најдоа инвеститорот кај Мавровка. Непознатиот собственик не ја отстрани дивоградбата што никна на местото на кафулето фонтана, која изгоре во пожар пред 3 месеци. Недоизградените бетонски столбови зјаат празни, нема никакво обезбедување, само случајни минувачи. И покрај тоа што истекоа сите законски рокови за уривање на дивоградбата кај Мавровка, инвеститорот остана мистерија, а објектот се уште стои. Сега надлежноста за одстранување е кај Обштина Чаир. Се разбира дека објектот ќе биде урнат, веднаш штом заврши тендерот за избор на фирма за одстранување на дивоградби, вели градоначалникот на Обштина Чаир Висар Ганију. Рокот од 8 работни дена што го дадовме на тој што гради да го отстрани објектот истекува денес. Доколку никој не го отстрани објектот до крајот на денот, општината тоа ќе го стори веднаш штом заврши тендерот кој го објавивме веднаш за да можеме да реагираме за ситуацијата. Тендерот за ангажирање на фирма за уривање на бесправно изградениот објект беше распишан на 27 јули и трае до утре на 5 август. Потоа ќе следува јавно отворање на понудите и во зависност од динамиката на постапката и роковите за жалби, се очекува до средината на месецов да биде избрана фирмата, а нелегалниот објект да биде срушен за 30 до 40 дена. За сега е безуспешна и истрагата на полицијата за пронаоѓање на тој што градел пред Мавровка. Од МВР и Основното јавно обвинителство за Канал 5 велат дека во заедничка координација се уште го истражуваат начинот на кој никна објектот и прибираат докази. Од обвинителството велат дека чекаат полицијата да ја комплетира истрагата и да ги известат.